se kršam samata od sebe su brzina na svjetlinata. Nataša Sarđovska je poet, pisatel, prevedovač i tolkovač, doktor po antropologija, performer, sonuvač i patnik. Avtorka je na poetski te knjigi Sinata soba, Koža, Toj me povleče so nevidljiv konec i Živa voda, a nezinata poezija je prepejana na italijanski, anglijski i srpski jazik. Zastapena je vo nekoliko antologiji na poezija na makedonski jazik, među koji je antologijata na erotska poezija. Сакам да гледам низ прозорец, сакам да сонувам, да наоѓам инспирацијата во бојта на природата, во некаков лет на некоја птица, во некаков шум. Еве сега препивав еден поет за струшките вечери на поезијата, кој што има еден многу бав стих, вели човечкото постоење не е карпа, туку е шумот на летот на штиглицот. На таа птица која што е чудесна и по вокалитетот и по бојта. Мислам дека така би се опишала себе си. Во една постојана покорност и понизност да ги запознаам новите хоризонти на моето постоење, новите луѓе кои што доаѓаат во мојот живот, кои што ќе ме инспирираат да творам, да преведувам и да пренесувам. Мојот покоен татко често ме прашуваше кога ќе му сеев на телефон од некој европски град, ме прашуваше каде си и велев дома. И тој ме прашуваше, ма која е твојата дома? Затоа што тоа чувство на неприпадност, на неприпаѓање, на откоренетост од моето родно место ме следи изминативе 15 години. И тој го истражува во мојот докторат, кога докторирав антропологија на Сорбоне и во Карлс Еберхард, работев на иселени уметници од поранешна Југославија, кои што едноставно поради тој политички контекст, нели војната ги довела во состојба на екзил, тој нивен, таа нивна миграција, тоа нивно патување, таа нивни селено станува начин на нивниот живот и на нивната уметност. И така и себе си се најдов и емпириски и теоретски во тој контекст на постојано патување, затоа што мислам дека тоа станува еден вид на, па не би рекла зависност, затоа што зависност има негативна конотација, туку еден вид на модус вивенди. Не можете да функционирате доколку немате просторни координати во различни култури, различни јазици, различни движења, различни простори. И мислам дека тоа многу ме одредува и како автор, но и како личност, затоа што ми дава една постојана, непресушна свежина на духот. Оживеј ме, сгази ги секојдневните обврски. Сведоци сме на големи политички проблеми со кои што Македонија се соочува и со именувањето и со соседите, но мислам дека предизвикот на иднината, на утрешнината, е всушност да почнеме да размислуваме отаде границите, отаде припаѓањето, кое што е сушто идентификацијско. Значи, за мене припадноста што е? Бродна лична карта, место на раѓање, датум на раѓање, име и презиме. Но тоа што сум јас, тоа е и Париз, тоа е и Берлин, тоа е и Брисел, тоа е Лисабон, сите они елементи што се врежале во мене, кои што ме обележиле како еден вид на тула, кој што изградиле, мислам, храмот на мојата мисла, на мојот дух. И оттаму и јас, како и анголанскиот лузофонски писател Мија Коуто, верувам дека на светот постојат две нации, нацијата на живите и нацијата на покојните. Не верувам во граници кои што може да го граничат човечкото суштество, можностите на човечката комуникација, инспирација и диалог. Поезијата е експеримент со јазикот, но е нешто што е отаде јазикот. Значи, поезијата не е уметност на вистината, на веродостојноста, како што вели Октавио Пас, поезијата е воскресение на присуства. И затоа сакам кога, ја не велам читам, кога изведувам мојата поезија, да ги пренесам тие присуства на публиката. И многу често затоа го користам моето тело, моите раце, танцот и музиката, затоа што многу често ми се случува да настапувам пред публика која што не го разбира македонскиот јазик. И затоа сакам мелодичноста на мојот мајчин јазик да протолкувам со музика. Сказалките се кршат, просторот се топи. Исправени еден кон друг се селиваме. Не сакам да бидам машина за производство на дела. Во оној момент кога се препознавам, се фаќам себе си во стапица на истиот дискурс, на истиот наратив, престанувам.
Не сакам на читателите да им понудам иста поетика, ист ритам. До островот на месојадите цвехиња донеси ме. Зови ја мојата крв што те повикува. Сега работам една сосема нова, поинаква книга со многу куси. Не хаику, но речи си куси фотографски поетски творби. И се надевам дека ќе објавам не само во Македонија, туку и во една од соседните земји. Тоа било двојазично издание, затоа што би сакала да имам поголем обсек или на читатели и поголем интерес. И се надевам дека ќе биде сосема поразлично од тоа што досега сум го творела, затоа што повторувањето во не само во уметноста, но и во науката не е добро дојдено.